Периодов, матурантите размислуваат околу подготовките за предстојните матурски забави, околу изборот на стајлинг со кој треба да блеснат и да бидат единствени на матурската вечер. Ние го посетивме бутикот Black the One, каде пронајдовме многу интересни модели, специализирана линија за матуранти, но и гламурозните и единствени модели на фустани на Нана, во кои битолчанките ќе привлекуваат внимание со својот совршен стил. Она што ни остави најголем впечаток на црвениот килим во текот на многобројните гламурозни филмски фестивали беа моделите во црвена боја. Оваа боја која е постојано во мода и ме омилена на многу девојки. Една од боите кои ќе преовладуваат летово е жолтата. Особено во комбинација со потемнен тен и одбран накид, можете на вистина да изгледате гламурозно и светски. Модните експерти го поддржуваат ваквиот тренд и се сложуваат дека жолтата боја е вистински погодок оваа сезона. Тие препорачуваат да се ужива со жолтата и да се користи не само како главно парче, туку и додатоци. Нормално, да се внимава тие да се соодветно искомбинирани. Зелената боја е чест избор на голем број холивудски звезди, кога станува збор за нивните свечени тоалети, па така и за матурантите. Од Анджелина Джоли до Ријана, сите звезди барем еднаш се појавиле на црвениот килим во смарагдно зелен фустан кој го одзема здивот. Зелената боја одлично им прилега на темнокосите девојки, но и на оние со руса коса, потенцирајќи ја ки секој од нив нејзината грациозност, нежност и елеганција. Да не ги заборавиме матурантите, спојат на урбаниот дух и личната слобода, како истовременото опуштање и активноста, креира една игра која ги исполнува сите барања на модерното време. Оваа година во колекциите не се поигрува само со дезените, туку и боите, во облик на единствени, ексклузивно дизајнирани тканини кои одскокнуваат од класичните тонови за мажите. Некои својот изглед преферираат да го минимизираат на едноставност, додека други сакаат да внесат драматичност во својата појава, па токму затоа изборот варира помеѓу едноставни и романтични и елегантни, но и женствени комбинации.